COVID-19 цврсто го држи Штип, ширењето на заразата никако да запре. Од тестовите направени во Центарот за јавно здравје, присуство на вирусот само денеска е потврдено во 18 случаи. Ова Штип и понатаму го прави прв во државата кога во прашање е присуство на COVID-19. Највисока кумулативна инциденца на 100.000 жители со 1152 заболени се бележи во Штип. Стои во извештајот на Институтот за јавно здравје. Во најголем број случаи понатаму заразата се шири помеѓу вработени и нивните контакти од неколку текстилни компании. Добра вест е што тестовите на сите 80 вработени во една текстилна компанија се негативни и таму од понеделник производството продолжува. За да се спречи ширењето на заразата помеѓу младите, од општината се категорични. Сите места за забава од масовен карактер остануваат под клуч. Нема да се дозволи никакво отворање на ниту еден таков тип на објект кој што сѐ уште не му е дозволено да биде отворен. Што се однесува до рестораните и локалите, кафе баровите, тие се отворени, секако треба да се внимава на дистанцата, на средствата за дезинфекција и верувам дека со ваков еден пристап ќе успееме да се справиме со оваа состојба. На инфективното одделение во Штип денеска се хоспитализирани 49 пациенти. Најголем дел од нив се со средно тешка слика. Неносењето маски за лична заштита со по 20 евра казна ќе го платат 54 жители од регионот.